Првиот ден од топлотниот бран помина добро, изненадувачки и покрај очекувањата, лекарите во регионот за среќа немале многу работа. Вчера и денес не се регистрирани колапси, а намален бил и бројот на вообичаени интервенции. Ова значи дека народот ги послушал советите на медицинарите и препораките за заштита од жешко. Со многу течности, со многу минерали, значи употреба на минерални напитоци, на витамини, на чаеви, на супи, чорби и слично. Во овие денови многу течности нема да сгрешат ако прекумерно земаат течност. Токму последната препорака за пиење вода, но и потребата од разладување беше причина за зголемување на потрошувачката на вода во просек за околу 10%. Порастот е некаде околу 20 до 30 литри во секунда, така што во овој период просечната потрошувачка изнесува некаде околу 16.000 метри кубни, додека бележиме максимална потрошувачка на вода до 270 литри во секунда во попладневните часови. Се повеќе се купуваат и производи за разладување. Да не ми е жешко, јадам сладолед. Посебно сокови. Добро дојди и некој сладолед. Едно сокче за јаби тоа. Најдобро сепак име на оние кои ладот го најдоа на градскиот базен. Латкаме се. Од сега жешко се бањам, пливаме, се забуваме, да се разладеме. Најсилно топлотниот бран ќе удри утре и задутре. Во сабота се очекува да бидат и највисоки и да се движат помеѓу 34 и 41 степен, а во Штип температурата да биде околу 38 степен. Токму и поради ова нема опуштање. Препораките за предпазливост се уште на сила.